Штипско инфективно преполно. Грипот дневно хоспитализира по тројца пациенти. Досега овде се регистрирани 112 случаи со дијагноза сезонски грип. Кај лицата кај кои што има перзистирање на температурата повеќе дена, над 3 до 5 дена, кај што имаат компликации од страна на горниот или долниот респираторен тракт, секако си заслужуваат дополнителни испитувања и потешките пациенти ги хоспитализираме. На ниво на регион, грип е регистриран кај повеќе од 500 случаи, од кои повеќе од половината се во Штип. Средината на јануари до сега имаме пријавено 397 лица заболени од грип. Меѓутоа, мислам дека таа бројка не е точна, затоа што многу од болните не се пријавуваат на лекар, се лекуваат на своја рака. Каква е состојбата во останатите општини од регионот? Конкретно во Кочани имаме досега регистрирано 64 заболени од грип, а во соседните, во Делчево има 23 заболени, Пехчево имаме 14, а во Берово досега немаме регистрирани заболени од грип. Променливото време опасноста од грип ја прави уште поголема, поради што лекарите советуваат. Да не се излегува наутро во ниските температури без потреба, да не се собираат во поголеми групи, кај што има по некој болен, да не се престојува во блиска околина кај болниот, кога е болен да седи дома, бидејќи најдобра мерка е покрај вакцинацијата е мирување и лежење во кревет. Инаку, бројката на болни од грип е најмалку два пати поголема од официјалната, зашто на лекар оди секој трет со симптоми на грип. Останатите се лекуваат дома и на своја рака, нешто што е исто толку опасно како и самиот грип.